Недела 14 мај 2023 година. А како што имавте можност да видите во најавата за вечерашната емисија Контраргумент, наш гостин ексклузивен, мој омилен соговорник и ваш е Мирка Велиновска. Мирка, кој е контра? Контраргумент. А кој е? Се контраме со глобалистите, Мирке. Мирке, добро ни дојде у студиово, после 4-5 месеца. Е, ако се, се насобра многу материјал за елаборирање. Прво, сакам да ти честитам влез во уставот. Во кој уставот? Егејците влагаат во уставот, така пред 3 дена, 2 дена објави заменик министерката Мадич и направи таква збрка, хаос во медиумскиот простор, јас мислам дека не може да ја исперат. Кој бе простор, човече, медиумски, све е ова квази. Квази. Второ, која е та, на која држава, у кое министерство, у која влада работи? Северна Македонија, така? Северна Македонија. Ја не знам за вас, за мене знам дека живеам во Република Македонија. Апсолутно. Дива лига, гангстери, багабонди, лудаци, што си мислат дека се живеат у Северна Македонија, прво треба да си најдат свој народ. Македонскиот народ не е нивни народ. Тоа уставот у Северна Македонија некоја, прво тоа ќе треба да договараме ние кој има тапија за името. Они немаат. Пошто таму, нели, дружина на црпки, наевност и на шкопеници. Зато јас помнав ова изјава, Мирке, нема шо егејците во уставот. Абе, види. На што се дружи прво, таква она изјава? Прво, не знае што е. На незнаење, на недоволно едукација, образовен систем или на некоја ментална ретардација. Чекай. Или па все помоќе. На дегенерација се вика тоа. Они се сите курсисти со испран мозок, најголем дострел им било да гледаат холивудски филмови. Луѓе со коефициент на интелигенција на како би рекла на космички кретени, не земски, космички, било кој примат од мајмунските врсти е поинтелигентен од овие кретеноиди, произведени на ленти као бројлери, хранети со ГМО, со разни тешки срања, и тоа само по себе ти функционира као, така да речам, дегенерици, за кој нема оправак. Дегенерик по дефиниција е нешто што гније од внатре. Ваквата изјава, сепак, ја мислам дека има и не може смислена позадина да се уште повеќе дели македонското ткиво и онака веќе поделено, не ли? Не, прво не знае така дека народ има еден идентитет. Значи, национален идентитет е еден. Ма ако постои македонски народ, тоа е македонски народ. Дали живее како малцинство или е поделен во повеќе држави, тоа е еден народ и има едно име. Егејци е пежоративно. Или, како ги викат овие, пиринци, или вардарци, не знам што. Нема таково нешто. Има македонци. Работава е дека е ова суштество, не знам, пошто сега више не се знае ни родови, ни полови, ни ништо, реков, кретеноиди, космички, вештачки, недопраени суштества, немаат идентитет, немаат мозок функционален, не знаат ништо, тие можат вака да лапрдаат. Пази, она е функционер во некоја влада
и измислена на непостојна држава која на вештачки начин ја убута и у НАТО, и у некакви спогодби со Грција, Бугарија, Албанија. Нема, си чул ти негде грци да се викаат со три имиња или не знам таму по островите во други држави кај што живеат? Не си видел. Си видел бугари така негде да се именуваат? Не. Албанци уште помалку. Ова, овие циркуси се дешаваат овдека. Работава е, они може да си мислат дека се политичари и дека представуваат некој народ. Ама они не се, они се диво месо, они не го представуваат. Они се тумор на македонското ткиво. И тоа малиген тумор. И ние мораме да ги сотреме. Ти често милуваш да кажеш, Мирка, дека се намески такви ретардибирани. Имено, види, тоа е програма уште од 1953 нација. Црно на бело е напишано. Нас ни требаат луѓе со ниска интелигенција, без никакви чувства, без никаква одговорност, без човечки свойства. Ни треба најголемиот отпад човечки, да не речем измет. Шлямот од обштеството. Најчовечки. Со тој ќе работиме. Тие ќе бидат и послушни, и ќе извршуваат што ќе им кажеме. Значи, буквално тоа им е првата точка на нација. 1953 година. Еве ги. Видели ти нормални? Оние што се нормални и саглам, или се у опасност да ги да им организираат атентат, или преврати, или со обраќајки, или да ги мачкаш јавно, да им измислуваш приказни. Тоа е западната игра. Затоа што они, прво да расчистиме. Западот се состои од две, да речеме, крупни целини. Едната е Северна Америка, тука со Канада, а другата е Европа. Северна Америка не е држава, не е народ и не е нација. Таа е збирштина од пролетаријат, сиромаштија, лопови, крупни криминалци, убици, авантуристи кои тргнале као у пустина домородното население кое живеело со векови го спржија, го уништија западноевропскиот смет. Па западноевропскиот смет као наледина, као ничија земја ја третираше, пошто индијанците, индиосите ги масакрира и ги испарцелизира, нели, она што денеска се веќе држави, не, парцели, не знам картата на Америка да ја видиш, све е као квадрати, све е нешто упра... Кај си видел ти нормална земја да има као со лени изсртувана? И шо, кочиите и се тркаат кој прв ке бодне знаменце, таа е негова земја. Тоа се вика првобитна акумулација, така и пари и све направи. Значи, гангстерај, фушерај, све што е гнилеш, трулеш, све што е натрупа, таму отиде. Тоа е Америка. Од тоа чудо, Хелмут Кол, последниот умен, интелигентен и спастрен политичар у Европа, германец, канцелар, кога му бев гостин, ова ми го рече.
Америка не е држава. Америка е джин со мозок на ретардирано бебе. Ментално ретардирано. Така е родена. Гледаш дека управо бил. О, ей, 96-та ми го кажа, еве го. Или 97-та бев, не се сетям беше. Еве го. Се покажа. Не може ментално... Джинов може, уште не може да оди. Не може да зборува, не може да мисли. Може само да клоца. И да вришти. Влезе во тепачка тој ментално ретардиран джин, како што ти го нарекуваш, Мирка. Не ја. Да. Ова е цитат од Хелмут Кол, канцелар. Уште по-репрезентативна изјава. Соединетите американски држави се джин со мозок на ретардирано бебе. Маркес, писател од јужноамерички, уште по јасно, сочно ги нарекуваш. Не е држава. Она е криминална организација која во секоја земја на светот има амбасада своја. А таму кај што има Америка амбасада, рачунајте, многу брзо ќе нема држава, или ќе има војна, или ќе има атентати, или ќе има грабежи. Нешто сгрешија? Не, тоа се историски оценки и влезени си се у историјата на светот. Ако збориме за империја, ова ќе биде најсмешната империја во целата историја на човештвото. Посмешна дури и од времето на Калигула, и од времето на Нерон, уште кои други злосторници да ги кажам. Едноставно, смешна земја која тешки срања направи во цел свет. И бидејќи е таква каква што е, ретардирана, фалична, со вградена фабричка грешка, а напувана мисли дека е од Бога дадена избрана, црпната, светски значи. Полицајца. Не. Кога се прогласуваш за exceptional, значи за специјална, еве ти го, Заев Црпко, е тој. Нели, он е црпнат од Нива, ама Господ го црпнал, односно некој од тие владиките што, no, што го мува. Абе, кој сака нека биде? И тој е таква дегенерик. И кога ќе почнеш да се замишляш нешто, завршуваш е овак. Америка, е, ги гледам у последниот месец, е, ако нешто ме освежува, тоа. Ги гледам редовно, почна пак да ги вртат, као на времето Джей Лено, 2000-те години, таму, кога интервјуа по улици бараше, им задаваше прашања на разни видови население и по години, и по боја на кожа, и по образование. Сега почна пак тој циклус со нови шоу мајстори. Не знаеш дали, значи рикам од смеење, да речеме, сваќаш дека овие студентиве у коледжи, тоа скапи, приватни школување со... Кој е најголем град у светот? По 100 долари им даваат, ако одговорат точно. На академција? Да. Обично дечко, девојка, црни, бели, ваму там. И на тоа прашање кој е најголем град на светот, одговорот е Азија. А кој е главен град на Франција? Венеција. Каде, чија кралица, каде е родена кралицата на Велика Британија? Имаш пола одговори во Египет,
а пола одгори во Бразил. Каде се наоѓа Париз, не знам. Која книга сте ја прочитале? Цитираат магазини овие часописи месечни. Што покажува сатот? Која сказалка што покажува? 60% од испитаниците, малата сказалка покажувала минути, големата покажувала ова. Колку годишни времења има, не знаат. Колку континенти има, да ги набројат имињата, не знаат. Дека, да речеме, Азија е континент. Јужна, мислам, гледаш, не ти се верува. И после ја вадат листата. Какви се резултатите од годишните тестирање во математика, во пишување? Американците не знаат да пишуваат, не знаат да спелуваат. Ја тие ги пратев у Лондон, додека бев годишно. Значи, основните школи и средните школи. Поразни резултати. Пишување, да речеме, роден англичанец не знае да напише точно, 58% не знае таблица на множење, на делење, плюс, минус, не знаат. 48, вака ти кажувам, значи, по години шо иде, 48% не знаат да пишуваат на англиски. Не знаат, треба да напишат. Не е како кај нас азбукава. Имаш, треба да го знаеш јазикот. А за да го знаеш јазикот, треба да учиш граматика, ова, ова. Англосаксонскиот свет е тој. Трупци. А арогантни, арогантни се до несвес. Ниједна книга немаат прочитано. Ја се сеќавам на Гор Видал, еден од, така да речам, врвните интелектуалци во Америка, кои 70-тите години избега се пресели во Европа. Му било срам да живеат таму више. Е, интервју му зема хрватски часопис Старт, се викаше тоа. И го прашуваат зашо дошол во Европа. Имам ја негови книги, значи, филозоф, писател, еден широк ерудитар, така. Интелектуалец, вистински. И у Италија. Си се тоа, да. И ка, на прашањето зашо дошол, и ка, зато шо у Америка неам шо да правам. Нема атмосфера за, да, за интелектуален развој. Е, шо ве, по, ве повлече наам? Па вика, само ова. Толкава е разликата. Овдека во Европа, а посебно во Советскиот Сојуз, значи 70-тите години ти збори, секое дете у основно школо знае кој е Достоевски, кој е Лав Толстој и Тургенев, и ги набраја, све руски писатели. Знае кој, кој е Чајковски, кој е Менделштајн, кој е овој, како се вика, пошто сликари, авангардни Русија имаше, и конструктивизмот како правец, и, како да ти кажам, импресионизмот, експресионизмот, и на крај Казимир Малевич, најавангардниот, најабстрактниот сликар, кој објави 1937 на изложба у Париз, уметноста умре, треба да се смисли нова, нема што више да каже, се потроши. И, пази, овој го кажува тоа, вика, затоа сум тука. Овде, деца, во Америка, вика, на 20 годишни студенти, да им спомнеш Достоевски, не знаат што е, кој е. Не да прочитале, него не знаат, уопште, ништо не знаат.
Тоа е амбиентот во кој живеат арогантни, е такви, елитисти, црпнати, нели, се самопрогласиле, дека они се Бог. А другите сите се робови, слуги и под нив, под раси. Таа нивна ароганција и таа, тоа заигрување во таа нивна детска игра ги донесе у дворот на два светски джина. Кина и Русија, Мирка. Джина не се тиче само Кина и Русија. Апсолутно. Еве ја трча Индија, еве го Иран, да не зборам Индонезија, еве ја Јужна Африка, сега ќе ги видиш. Тоа е, знаеш, како што акцелерацијава на умирањето на поранешниот свет. Како што се забрзува, гледаш колку брзо иде. Знам дека на почеток кога кажувавме, кога зборувавме, кога пишувавме ние неколку мина. Дека ова е крај. Крај забрзањето не можеш а по Ајнштајн ли да го објаснувам ли, едноставно одсечката временска од нултата точка, знаеш, кога ќе почне хаосот, он шиба. Времето брзо тече, као сато да се врти неконтролирано. Све побрзо и побрзо. Знам, прво, стално ме прашува, ќе доживееме ли ние да го видиме? Не верува, кој им викав, ќе го видиме со своји очи. Ќе се разбудиме и нема да го препознаеме светов. Секој ден толку работи се дешаваат, да просто не ти се верува, не можеш ни да апсорбираш толку брзо. Треба да го сееш за да знаеш што е важно, што да фрлиш на страна. Кој веруваше дека БРИКС 19 земји у една година се пријавија да се зачленат? Нивните до вчерашни најголеми сојузници, Мирка, значи зборам за држави како Саудиска Аравија, која што буквално ги спорачуваше претходно сите барања на Соединените Американски држави. Ама тоа е тој сојуз. Традиционално нивни, значи јужноамерикански сојузници. Еве дури сега. Сега нема практично ни една земја у Латинска Америка која сака да соработува со. Нема. Вклучително и Колумбија, што знаевме дека е цела влезена. Точно. Погледнете. Трза и последни праат во Пакистан, еве сега со апсењево на Имрата. Трети пат го, да. Два пати се обидува да го утепа, трети пат го апсија, мораа да го пуштат. Работава е дека не може да се сопре. Знаеш, диалектика, кој не учал, не читал филозофија и кој не сватил што подразбира диалектика. Што би рекол пак Ајнштајн, се тече и се менува, не може стоп кадар, не може еден господар, не може да мисли дека е вечен, односно Бог, нема, се тече и се менува. Ако не го сватиш тоа, ни во приватниот живот, ни во својот живот, ако е све статично, сите ќе избереме да бидеме бесконечно млади, згодни, живи. Не. Космичкиот закон ти вика се тече и се земен. Тоа што ти окажеш, Мирка, значи пред 40 години, 50, токму западни филозофи, значи деве ќе ги земам Хајдегер, Жулија Севола, им го кажува отворено дека се ближи пропаста на западната цивилизација, затоа што веќе толку трува, нема што ново да понуди, па тоа е, оди кон декаденција, меѓутоа они не ги слуша. Чекај. Тие, ама тоа е све што, значи, пак по диалектика. Се тече и све се менува и доаѓа ново, бидејќи за штом една парадигма и еден вредносен систем кој го изградиле еве империја една или две или не знам кој. Кога ќе престане да произведува нова вредност, значи турира у место, односно се уназадува, дегенерира, произведува хаос, неред, кој воведува, доведува до анархија,
до безредија, војни и такви работи, колапс на светот и излагаш од таа страна на црната дупка у нова средина, треба да изградиш нов свет. За да не почнеш пак од нула, затоа се прават подготовки паметните луѓе, што мислат далеко и подалеку од носот и подалеку од времето, го подготвуваат теренот за со помали ломови. Знаеш, додека се стабилизира тлото, тоа се викаат авторшокови, значи додека се стабилизира новата рамка, новиот систем, вредносен, треба да човекот што ќе живее во тоа време, да не биде загаден или инфициран со болестите од старото време. Инаку пак ќе бидеме осудени да го поминуваме циклусот, да речеме, од напредок, раст, развој, да стигнеме до точка која треба пак да паднеме доле и пак некоја варијанта на нацизам, фашизам, пак на ново да пре такви циклуси. Значи, да не се осудуваш нон-стоп тоа да го правиш, да станеш рационален, да го посматраш светот у движење и да гледаш со кои алатки, политички, економски, културни, цивилизацијски, ќе го унапредуваш животот на луѓето во твојата земја, во околина, на континенти, за да може периодот да биде поспокоен или на друго ниво качен. Ова се последиците. Ние, да речеме, ова е задниот трзај на остатоците од менталитетот на паднатата Римска империја. Играат на карта на идеологии кои што се веќе надминато од времето. Значи, веќе не се кријат од нацизмот. Римска империја уште так, ми споминја. Не се кријат од нацизмот, воопшто, дури го промовираат. И дури навлегуваат во еден декадентен троцкизам, можам да кажам, со тоа идеите на Клаус Шваб и на Бил Гейтс. Значи, она што Троцки го заговараше пред 90-ти на години, сега за го промовираат. Е, така. А за нацизмот, тоа што ти го кажеш, Мирка, дека Втората светска војна всушност никогаш не е завршена. Не е завршена. И дека сега се пресели у Америка, у Латинска Америка и у Европа, што си остана. Јас ке ти ја кажам, ака, првата постава на нацистичка Европа сега, што е на вас. Урсула ван дер Лејн, татко и цела фамилија, дедо и исто, сите биле СС. А Доналд Туск, председател порано на Полска, после на Европскиот како се викаше, комисија, татко му и дедо му нацисти. Инаку, ако не си знаел, Полска е нај антисемитска држава. Првите логори, концентрациони, не биле уште, Хитлер не бил ни на власт, ни на ништо, се дигнати 1926 година. У времето на маршал Јузеф Пилсуцки. Сам се прогласил за маршал, формирал банда, гангстерска банда, као Ал Капоне банда. Све си зеле у своји раце, после се самопрогласува за политичар, па пошто не го бива за политика, решил да стане војно лице, се прогласил за маршал, самодржец, формално постоело собрание, ама он ја имал целокупната власт. Значи, он е фактички Хитлер пред Хитлер. Хитлер пред Хитлер, и кога се појавила Хитлеровата партија, значи, одма прво рекол, ова нас ни одговара, ова е најблиско
до нашите интереси ко Полска, прогласил период на санација од Прва светска војна, немај да се опорават, и почнува најголема соработка, пази, меѓу Полска и нацистичка партијата на Хитлер до 31 година. Направили и договор, рамка за договор меѓународен, како да се работуваат, како да прават, уште не дошол на власт. 31-32 година, кога веќе Хитлер на избори, значи, се спрема, не победува, него влегува веќе во Рајхстагот, нели 34-та веќе мнозинство добива и станува канцелар. Пилсудски и Хитлер веќе во 31-та година договориле 10 годишен договор за соработка меѓу Полска нацистичка и ова. 34-та година го вика маршалов полски, Пилсудски, значи психопат тотален. Само прозванијот. Психопат го вика и му кажува дека главниот плоштад во Варшава, од не знам како се викал, го преименуваат плоштад Адолф Хитлер. Хитлер заљубен, егото му е толкаво, мој пријател, не знам што, заедно ќе работиме, заедно ќе ја градиме иднината на Европа. Све тоа, умира човеков. 36-та година. Хитлер иде од Берлин у Варшава на погреб човече, да големиот пријател му умрал. Значи, сите концлогори, фактички, беа изградени у Полска. Нај антисемитска држава. Затоа беа и главни каповци биле, да. Така. Затоа. И активно учествува полска војска, пошто, нели, цела Европа беше на страната на Хитлер. Освен Југославија со комунистите. Добри, владата во Егзил, за волја на вистината. Која влада? На престолонаследникот Александр. Не се рачунат, бидејќи братучите му се у Англија. Така. Према тоа, све се тоа, не ги рачунат. Регентот Павле Караджелеш беше сојзник на Хитлер. Е, па сега, така. Ама добро, немаше да. Српска војска во... Мислам дека имало нешто минорно што ѓоти чефите го пратиле. Имаше муслиманите од Босна, хрватите од НДХ. Тие беа посебна држава. Ама не цела точно. Хрватска. Точно. Него се знае сега, еве, панцир дивизии mm-hmm. кои имаше. Имаше Лјотичи и ова, Лјотич. Ама да, мали групи, не так. Као дивизии. Mm-hmm. Иначе, од Словенија немаш. Mm-hmm. Од сите држави у Европа, значи Македонија немаше, српските комунисти, босанските комунисти, далматинците, значи, освен на НДХ кликата, све друго, од тука нагоре, како Грција се, имаше Европската унија, со Метаксас, значи, Бугарија цела до носот заглибена у тоа, Романија иш да не збориме, Угарија, така. Австрија, Италија. Италија додуше немаше, таму не се бореше. Она... Франција имаше некаде околу 60.000. Секаде. Војници пратам. Сите, без исклучок. Сите се унутра до овде. Ја викам, една светла точка у историја има македонскиот народ, освен таа античката и средновековната, каде што... Една!
А тоа е буквално, освен мане Мачков, фашист по собствен избор, значи шефот на тајната бугарска да. Фашистичка полиција овде. И Ванчо Михајлов. Да. Не, Ванчо Михајлов одби Хитлер. Не, Ванчо Михајлов не ја сакаше Македонија, заговараше Балканска федерација, ама не се согласи на ова. Барем толку имаше мозок, сите македонски историчарки ти го кажат. Барем не се посрамоти и не ја посрамоти Македонија. Што сите овие после него, копита, сите до еден ја продадоа. Завршуваме со оваа гускава што егејци кенедели... Ти става во устав ти. Да. Ветеро, Лјупчо. И македонци, фактот Бугари, што, македон... што ја се фрапирав, Македонија е трета држава по испраќање на активна војна помош на режимот на Зеленски во Украина. Мене ме фрапираше тоа. Види, ако те фрапира се уште Бранко Геровски типови како него, тоа се космички кретени од прва класа, знаеш. Значи, за нив нема помош. Тоа е со овај, како го вика тоа? Не мигрена, како се вика она која гнои? Гангрена. Гангрена. Они се сите со тежок облик на гангрена, нема лек за нив. Како можеш, мислам, вака, само да си поимиш, дека може да те упука у фашистичка воена организација без да ја провери волјата на граѓаните. Како може да ти пее, да ти звоца една мантра, еден е изборот, неаме друга опција, крај очи да не видјаваш што се случува, тоа значи дека си или тотално недопрен, или деген до коска, значи поглуп дури и од најглупите американци, кои не знаат да гледат, да саат, а не друго, како тие уште се осмелуваат да се представуваат лажно, како да представуваат народ, конститутивен, значи, народ, пунокрвен, народ кој е суверен на собствената држава, да биде исфрлен од игра, да го третираш као пачавра, без да го имаш неговиот глас, ни на и избори... да го игнорираш, да игнорираш неговата волја искажена на референдумот. Па ти кажав. Така е. Ама народот не е крив. Народот ја спаси Македонија, благодарение на тој непланиран, они не го видоа тој. Подценувајќи го народот, не го видоа. Дури ни амбасадата на Кале. Мораа да го лажираат. Се смеевне кондури фрлаат на крај, затоа што немаше лифчиње. И тоа ги фатија дека е лажен, зашто 36% сака да го промовираат како успешен. Така. Па излегоа германциве, некој веројатно со малку троска ум или антифашист, кој рекол, ние нема да ставаме подпис под ова, не го признаваме, па од 36 ги намалија на 22,7. Така влеговме ние у НАТО. Така ни го сменија и уставот, и името, и овој договоров. Ама тоа нема правна, по меѓународно право, нема легитимација не. Во Обединети нации и затоа на клоци го исфрли Совет за безбедност, Метју Нимиц, кој два пати се обиде да го протурка договорот, као легален, ете, го смениле името, му рекоа, воѓно си, тогаш го извадија од Македонија, русите и кинезите, Никола Груевски, со целокупната документација пред носот на ЦИА,
за да живее у екзил и која ќе се отвори прашање, пошто ова Обединети нации као Лига на народите ќе заврши. Све чиска, све одново, мултиполарен свет, нов устав на Обединети нации, како ќе изгледа архитектурата внатре, Совет на безбедност, кои тела, како ќе се бира, све процедури. Као Асном, ние као што ќе го правиме, така и они светскиот Асном. Тоа ги загрижува Западот. И ти, ја затоа реков, ние на 30 септември, дали случајно или свесно, на повикот на Стевчо да вариме ајвар, си ја спасивме и душата, да не се срани историја да ни пишуваат внуци и правнуци, да речат, пубе, кучиња да ме мочат, зашто живеевте вака да напред. Значи, народот си ја спаси татковината, без ни еден куршум, без тјотек да јадеме од ненормални, и сега си чекаме, си уживаме. Нас не има на картата на Европа идна. Не сум сигурна кого ќе го има. Таму Ломоносов ги црташе. Ја, кога ја видов таа карта, на која одговори Турција по три дена, таму сите распарчани Германија, као у 19. век. На овие државички, кнежества, све. Све. Само Македонија доле од три дела цела. И тоа со црвено. И Турција, после таа карта, ја извадија нивната, да ја подсетат Европа, ние, како пропадната империја, кога заминавме, вие оставивме Македонија цела. Вие во Букурешт ја поделивте. Пошто е гангстерски договор и тој. И тој е нелегален, точно. Па која ќе се гради нова Европа, знаеш ли, не се знае кој ќе остане. Не знам, за овие више јасно ми овие, Литванија, Естонија, Летонија, те ги нема. Бугарија, не сум сигурна колку од Бугарија ќе остане. Што би рекла ова гускава, моронкава, Мадич ли? Мадич. Ташак. Не. Може ќе остане некое делче таму, ама сигурно нема да остане Пиринска Македонија со неја. Исто ќе ја најде и Грција. Па за Албанија ич не ќем ни да зборам. Ке си дојде све на своје место. Зашо... Ја, не знам, ја се спремам за трето полудрек. Се спремам каде ќе има, кај ќе има бесилки, кај ќе има... Мора ние да си се изчистиме, бре, човече. Тоа е на ниво на... Генерално чистење годишно, каде што има дератизација, нели се морачни глувци, стаорци, бубашваби, све. Дератизација, дезинсекција, дезинфекција, темелна. На све што тише, све да се прочисти. Не можеме ние пак после 20-30 години да чекаме нова фашизација. Дека... Русија буквално не отфрлила, не заборавила, говори фактот што под влијање на Руската православна црква, извршено врз СПЦ, верувам дека ако не беше извршено тоа влијање од РПЦ врз СПЦ, немаше никога да дојде тоа признавање на автокефалността минатата година, тоа ги буквално толку ги разбранува тука инсталациите на Фанар, олицетворение во Партени, во Наум, во Пимен, во не знам се кој, кои што се толку слепо на лојални на Фанари, работат долго време на разни битувања, нели, не само на македонската црква, него не идентитетот наш. Абе, пола од нив немаат така, македонско државјанство, човече. Абсолютно, така се сложува Мирка. Дали сваќаш ти дека тие се, не знам како да ти кажам, тие се подкупени? Да.
2011 е интересен е фактор дека 2011 Викеликс на Асанж објави, значи, протекува информации дека ЦИА преку американската амбасада во Истанбул имала директен договор, значи, со Фанар, со Вартоломеј, да работат на сојузништво против словенските цркви, а Русија као доминантна, нели тука да биде разнебитена. Нормално. И затоа што така, тој таму не е уопшто, тој нема ни власт, ни не гледа што преј со украинската црква. Така е. А види бе, која ќе дозволиш да те дупчат од сите страни, која си изгубил секаков срам, кога немаш дигнитет, која немаш само почит, која немаш ербет, шо мислиш дека ќе те чешлаат, ќе те искористат, ќе избришат ноги мене ме загрижува, и ќе те фрлат? Мене ме загрижува нека една работа што кај најголемиот промотир на фанариотското, нели, антимакедонско однесување, партени, како по дефолт, значи, обавезни беа и парадира, одеа на баци рака и представниците на актуелната власт, и представниците на актуелната најголема опозицијска партија. Значи, беше, значи, да се сликат со него, тоа најголем настав. Каде сум идела, така, пак ќе ви кажам. Јас сум стара, можам да си трошам така време. Вие немате такво време, нити таква шанса. Оваа шанса се појавува не во секоја генерација. Некогаш на 500 години, некогаш на 1000 години. А ако го прескокнете овој период и се занимавате со банални ствари, неважни, ќе изгубите довербата од луѓето. Треба да се концентрирате на она што е суштина. Суштина е дека, прво да не заборавате, се што е дегенерирано, затруено и не произведува вредност, се тоа е за уканализација или у депонија најдлабока, за да не се, да не оживее пак. Значи, тоа е човечкото ѓубре што е останало у наследство сега на генерации да го чистат. Ние нема да умреме со спокојно. Нашите поколенија ќе речат, добро, што праја овие нашите? Нема оправдание за тоа. Мене син ми секој ден ми го спомни. Твојата генерација не зезна. Не е важно ја што не сум учествувал во тоа. Нема изговор за тоа. Еваква агресивна сум точно заради тоа што знам дека нема да умрам спокојно. Моето дете растеше во хаос. Не може да рече не сум одговорна. Што сум дел од оваа генерација? Да. Јас сум исто така одговорна. Е, сега тоа е нашиот избор. Мене ме радува, значи, фактот... Значи, немате да, друга шанса. Ме радува фактот што мнозинскиот македонски народ ги препознава сите овие кукавички јајца кои што ни ги подметнуваат и во црквата, и во... Да ти кажам, да, исто, да не се... И Македонија е, нели, со повеќе разнородно население. Оние што се лојални граѓани на татковината Македонија, без оглед од која религија се и од која националност и на која култура припаѓаат, ако се ја чувствуваат како заедничка куќа, точно, тие секогаш ќе бидат лојални граѓани, свесни, самосвесни и одговорни. Јас неколку избори, дури и со најглупиот црпко, и со пред него, од Бучковски наваму, и од Бранко наваму, ме фрапираше, поготово албанците ме фрапираа, кога дојде 2001-ва, практично мнозинството албанци беше против Учака. Од тогаш престанаа да идат на гласање.
од 99-та до 2000 сега традиционално не излагаат на гласање, него масовно се селат на денот на избори кај родни ни идат за да не може да ги притискаат, да ги застрашуваат, ги бойкотираат сите избори. Ја јавно кај гостував и Униформакс и кај овој Палчо. Јавно им реков: ако сакате со политика да се занимавате, слушајте го народот. Народ не смее да излезе на идниве избори со постојниве партии, бидејќи исто срање ќе направат. Мора да се тргне тоа ѓубре човечко, тие недопраени суштества, кои немаат ни рбет, ни ништо, него кои изметјари, као шкопеници, као евнуси, лазат пред амбасади на фашистички земји. Конкретно пред една. Не е само конкретно, и европски ве, сите се. Нема без исключок, освен уште Унгарија што се држи со Орбан, гледаш, се обидуваат да го цепнат, да го уништат. И Франција Австриецот... што се буди полека, се Франција полеки. Франција се буди, ама нема политички, таму освен Лепен, што е шиканирана и уште две-три така мали партии, нема. Све е фашизам, тоа е задњата игра. Дзверот, кој е смртно ранет, најопасен е пред да умре. Значи, налико Европа на зимата 44-та, кога веќе се знаеше дека следува влегување во Берлин на Црвената армија и завршување ова на... Ова нема да заврши... Рајхот. Нема да заврши така лесно. Ама нема да има војна, пошто у Европа нема ни еден способен да војува. Се се тоа дегенерици, или на дрога навлечени, или... Во Украина моментално, значи имаме сега обиди, јалови, долго најавувани на режимот на Зеленски, за некаква си контраофанзива, Мирка, не ле? Собираше од секаде, значи помош, одржување, доброволци. Вчерашната експлозија кај Лавов, што е малтене на граница со Полска и со Романија. Добро, де депото. Каде што беше депото, токму од таа помош, нели што дојде воена, воена техничка, да. И во доброволци, и во инструктори воени, и во нели тие долго најавувани проектили со средени долг дострел, се случи таква експлозија. Русите кажа дека е со кинжали предизвикана, каде што се шпекулира дека има и илјадници жртви, човечки, војнички, значи потенцијална украинската војска. Меѓутоа, повеќе загрижува, не нас, туку го загрижува Зеленски, што малтене преку 90% од таа помош што не бараше цела година за контраофанзива, веќе му е уништена, уште пред да ја почне малтене офанзива. Со која војска ќе иде на контраофанзива? Тоа, знаеш, мора да се... Добро, ја не сум воен експерт, ама 9 години бев у... Нова Македонија беше... Територијална одбрана. Куќа со... значење, не, прилепена за Трета армиска област. Ние бевме задолжени за воени услови печатницата да ја обезбедуваме, значи да се печатат вестници во воено време. Имавме годишно летни и зимски вежби. Ја бе во единица за обезбедување на печатницата, значи со пуна воена спрема, со вежби, со автоматско оружје, со униформи, маршеви, до врвот на Скопска Црна Гора, па назад, со трк, со... Значи, 9 години бев во војска од Трета армија, не само ја. Жените одбивавме, нели сакавме равноправни да биваме, одбивавме да не ставаш таму као куварици, као не, така. Ова што особе, ке бидеме војници. Војници, еве,
Најтешките стражи, мене ми ги дава, мисля, ќе се исплашам у шума, у еден сат по полноќ, до четири да маршираш и тоа ти проаѓа командантот, како се викаше, Маринковиќ, многу строг човек, крстословките ги праја редакцијата там. Нивна и командант на единица на НИП Нова Македонија. И не дај Боже да те види дека стоиш, не, два сати има да маршираш наваму натаму, колку што ти е парамет. Волк дали ќе дојде, куче, нема страв, нема нестрав. Тоа 9 години, 93-та година ја вратив опремата, се раздужив. Пукање на полигони со боева муниција, со све. Тоа мојата генерација го праеше. Значи, работава е дека оваа држава све изгуби као вредност. Нема, ги растуривме местните заедници. Растуривме она цивилна заштита, нели, сво, шо имавме, све, за секакви ситуации. Ова што јас наоѓа Украина е затоа што од која се позападија, зашто не е првата Мајдан револуција 2014-2004, па не. Они се спремаат долго, ги спремаат долго, пошто таму, значи, фино, активно си било и фашистичкото население, со бандеровци и компанија и све. Ко ќе си помислиш на тоа, јасно ти е зашто е сега вака. Она што е здраво, што било поколение на предходни антифашисти, тоа со куферите си е отидено. Не гледаш, не може да обстане во Украина. Ги чистат, ги ништат, ако имаат минато антифашистично. И таа земја фактички и сега е мртва. Значи, нема дегенерирана и мртва. Овие ќе киднат или ќе ги утепаат. Друго нема, ама нема да биде земја. Како мислиш ти по твоја мирка дека ќе се развиваат, како ќе се развива ситуацијата тамо? Дали Русија ќе се задржи само на тие територии кои што прогласија, нели, на референдуми, значи Запорожје, Донецката област и Луганската? Не, ја да... Или ќе идат буквално до Киев? Ја да сум. Така? Ама мене та варијанта дека ќе одат на Киев, до крај. Да, ми дава можност за таква анализа тоа што веќе стационираа по долго време силни единици на границата помеѓу Белорусија и Украина, малтене на 47-8 км. Така, ја да те прашам так. Тебе. Да си лидер на земја како што е Русија, која е најголема по површина у светот, има 11 временски зони, располага со од 45 до 60% со природни ресурси неисцрпни. Што значи дека е самодоволна. Значи, таман да ја затворат од сите страни... Тоа го покажува и сега во ситуација кога е под санкции од Западот. Кога зборат за русофобија, првото логичко прашање, зашто и други порано имале империи, Египет бил империја, има Персија била империја, не знам, сега да не се враќам назад у историја, Асирија, едно чудо империја имало. Зашто е таква фиксација? Прво, значи, заради природните богатства. Второ, заради посебноста на
руското или советското или азиското население. Посебна сорта на луѓе. За Русија е познато историски дека речиси, мислам дека само два или три пати во историјата имала војни со една држава. Све друго е, значи, во средновековието, од 530 и кусур години, 374 години во војни ги поминало. Со 12 држави, со 9 држави, со 5, со 3, све тоа со години. Ти, значи, градиш таков карактер со генерации на луѓе да издржуваат, да се оспособуваат за размислување на сосема поинаков начин од другите народи. Тоа е фасцинантно. И стануваш више баук, кој не можат све пробале во разни периоди, на разни начини, со различна суровост, сите пробувале, не успеале да скршат. Почнаа во најново време, нели, да прават експерименти со гените на русите, со времени од разни народи, за да видат, американци ве ги прават. Но Украина беше центарот на тие... Како да откријат шо е квалитетот, развивање на биолошки. Така, лабораторијите бе таму. Ма извештај имаше Путин, колку пати тоа го опоменуваш. Пробувај со разни вируси и со све. Уште се фиксираат. Русофобијата е љубомора. Не можат да го најдат, да го дешифрираат. Да го најдат? Како е возможно такви сурови војни да пройдеш? Джингис Кан протрча инструкција. Па не успеа да ја скрши. Како може толку пати, толку народ да им гине, биолошки уште да обстојуваат? Таа цврстина, таа решеност, колку си по на опасно тло поставен, во опасни услови живееш, ти имаш само две опции. Или ќе преживееш и ќе станеш уште појак, или ќе те снема. Третата може да биде, стануваш животно и ти како ови, да правиш масакри. Значи, волку да ја мразиш, да ја мразиш една земја, значи дека ти си љубоморен, се осеќаш дека си помал, понеспособен, да не бидам безобразно сексуално речем, не ти се дига. Инфериорен сега поглед. Погледни. На толку извикани универзитети, научници, не знам што, погледни што праи. Не за 10 години, погледни што произведува. Не можеш да ја стигнеш со ништо више. Те хиперсонични, те не знам, сапсонични, те подморници, не знам какви, те... Еве, каблите им ги цвикнаа на под море, го насукаа бродов, им оној крстослувач што го пуштија, не можеа ни на пристаниште да го скурдепсаат, со целото им го, оној за изолир. Само што ги градиле. Британска империја. Вкупно се на се има 68.000 дегенерици у војска, два брода нема, едниот се ја крстосувач муштија, не знам што, го цвикна, Америка е дамбетер. Тие што им се нивните
F, не знам, бомбардери, не знам што... Скапоплатени, не е функционално. Па не е функционално, све е работено за да заработат пари... Уште му викаат, не е дога, нема да ти ги продадеме, ове трябва вече, ама ища не ме ги продавате. Па мораше руски да купи за да има. Човече, советските бомби се и денеска функционални. Функционални и ги барат, отколку на овие. Не знаеш дали ке ти полете или ке падне. Не можат, еве, Пентагон, колко, која година е веќе ова, не може да регрутира. Нели таму им се платја за да идат. Остана бројката 457.000 и кв... Епа сега види, трансгендери, генерали облечени со перика, да. Со ова, кастрирани, со цицки пунети, не знаеш шо е, Кирче, човек или дрво. Кирче, адвокатот на времето, успоредба со нифе, господин. Извини, ама ние. Скопје имаше три да. Хомосексуалци, ците ги знаевме, оперираа пред киноварда, так, култура. Ама ја господин успоредба со овие. Господа, со дигнитет хомосексуален. Так. Не крија, едниот беше и женет. И три деца имаше. Двосевка. Али, овие дегени ке правеле пилоти, униформи, воени пилоти Пентагон, жени, да бидат еднакви по ранг, за трудници униформа, ке ја пуштиш со тоа. Може да се породи, да ти, ти не се здрави, мислам, не знам како да ти кажам. Дегенерик е уште тоа. Уште живеат на тој филм од мислам дека на 60. Калигула им е репер. Да. Он со својата војска го победи Посейдон, ги натера војниците, генералите, да собираат школки. При крај му беше мандатот, после го утепа. Го победил Нептун. Нептун те, Посейдон. Нептун. И иде, триумф си организира, да пројде низ триумфална капја, со војскава у Сенат ги исто богатството од Нептун, школки, ракчиња, шачиња, што све собрале, морски крстајци, а? Еве го пленот, дека... го победив. Дека пукаат по сите шаови, Мирка... Епа, Бајден ти мене е, ми, еве го. Да, мене ми говори... Изјавата од пред една недела не на било кого. Значи, збориме за шефот на руската НАСА, значи панданот на НАСА, значи за Роскосмос, Димитри Рогозин, кога изјави дека од 2016-та врши истражување и дошол до сознание дека тоа толку популарно, спектакуларно слетување на американците на месечината не, било тотален фейк. Го знае, они тоа и од порано, ама сега, так. Пошто сакаа да стават до знаење на американците дека целата документација нивна ја има добиено, изгледа некој ја процурал од НАСА. Значи, да сме најасно, го има они тоа. Стенли Кјубрик се... Од кога се појави спотот, се затвори дома, се плашеше до крај на животот, дека или ќе го убие ЦИА. Имено Стенли Кјубрик се зборува, студио, се спекулира, кај он го режирал тоа. Наводно след тоа. Знаеме, молим ти се, он сам кажа дека го режирал. Работава е дека... Затоа и го заврши животот, кој ше го заврши. Да. Работава е дека русиве сега намерно, Рогозин, намерно сега, многу опасен. Он... Тоа што го знаат дека... Рогозин Америка беше... е импотентен джин, сега го сообщуваат на јавност. Не, Рогозин пред тоа беше авај, представник на Русија во Обединети нации. Еден опасен тип со жесток јазик, како беден безобразен до коски. Уплав има во Обединети нации од него. Меѓутоа сега, со особито задоволство, ова ти кажува за интелигенцијата, субтилитетот, не се каубојци, не се вандали, пошто Европа, Западна Европа
е составена, значи, незиниот генетски код и, овај, на тие народи е од вандалските племиња. Вандали, името вандали, разбойници, убици, пљачкаши. Западна Европа се состои од тоа. Или што ги викаат сега англосакси. Вандали се. Тоа им е името. Група на племени, племиња. Кој харани? Од север према... Значи, Западна Европа е вандали. Ако збориме за дивјаци, тоа се. Мирка, само секунда, да и се заблагодарам на Кристина Крстевска, која што донираше на Слободен свет 10 британски фунти. И ова ми е прилика да, да кажам дека веќе ја имаме опцијата, значи, помагање на, на, на Слободен свет, да донирате кој може, колку може, за помагање на развој на каналот, за да правиме квалитетни емисии, кој колку сака може да го притисне копчето благодарам или thanks. Исто ве замолувам да го стиснете копчето за претплата subscribe, да добиеме повеќе subscribери и да... Не се вика за македонски зборувај. Претплатници. Subscribери. Значи, ви благодарам уште еднашка на Кристина и на сите оние што во иднина ќе го притиснат копчето за донација. Мирка, не можеме да не ја избегнеме темава, тоа што се случи пред 10-тина дена во соседна Србија. Значи, мене ме ужасна фактот дека 13 годишно дете, така ладно крвно, со два револвера, упадна во училиштото каде што учел, предходно имал нели список на соученици за одстрел, и ладно крвно застрелал колку луѓе таму, 8-9-10. Така? Кога ти дрндат мозок... Ето така. Токму тоа сакам да те прашам, ти си многу добар познаваш на таа тематика, пошто ција ти е... Психологија е, така, ција ти е буквално позната како... Не е само ција, селски уште буквар. По-страшна е така. Ми шест. И меѓутоа, проектите за mind control почна во Америка 53-та година официјално со проектот МК Ултра, нели продолжија во, во Виетнам, кога ги запрашуваа собствените војници со LSD, Agent Orange. А 60-тите години беа психоделичните. Е, сега, тоа што ти го зборуваш дека фактички они се наследници на нацистичката пропаганда и нацистичкиот режим, говори тоа што па, они... во 1936 година под влијание на Геббелс, а Геббелс знаеме кој е, пропагандистот на Хитлер, со поддршка на Рокфелер и со поддршка на и со системот во Америка, од 432 херци музиката ја кодират во 440. Све, тие експерименти на Геббелс, ден денеска го користат, а знаеме дека таа фреквенција ги ствара луѓето, ги прави агресивни, летаргични, суицидни... Не е само тоа, да? Не е само тоа. Сакам да кажам дека... Најголемата пропаганда со децени ја правеше ција преку Холивуд. Така. Таму е најголемото, ти ќе го речеш сега, brainwash, таму е првото дрндање на мозоци, речи си цела планета стана жртва на кобајаги поп културата на Америка. Не знам ја цели генерации порасна со така, со холивудски филмови. Нивата непобедливост и текнова. Од сексуалните сцени до холи, овие каубојски филмови кои колеа индијанци, до црнците понижување на црнците, на кинезите, што масовно, нели, им ги градеа железниците. Цела пруга, малтене, американска. Значи, Америка се заснова на програма, не гледаш дека нема, нема уважување на нивните граѓани, еве да речеме, од повисоките слоеви. Белци, школувани, не знам, средна класа. Уопште не е. Не им е важно. Mind control највеќе се експериментираше врз нивниот сопствен. А зашто так, иначе сите дроги би ги легализирале? Зашто на деца
цицалчиња од 5 години, разни фрикови, разни исчашени особи, недопраени луѓе, монструми, им држат предавања дека е убаво ако сакаш, ако си девојче, да станеш машко и обратно. Им носа, им ненормалноста им ја прикажуваат како реалност, како вредносен систем, тоа е вредноста на, на тој изопачен свет. Сатанизмот на сите страни, не од сега. Знаеш, оно масовно убиство, под дејство на дрога, дека... Чарлс Менсон на времето, нели? Не е Чарлс Менсон, но на Джонс. Да. Шо ги натера да испијат. Да се самоубијат. Да. Так. Отров и да се самоубијат. Со фамилии, со све. За да можеш да те, за да те доведа до таква ситуација, да ти не располагаш со себе, немаш свест за себе, те манипулират. Погледни медиумите американски и западни на што личат. Еден нормален човек нема да видиш. Као мултиплицирани Бранко Геровци, Сашо Ордановци, кој Зоран, како се викаше тој? Иванов. Иванов. И кои други да ги спомна, Бог да чува. Најче? Најческа. Најческа е дегенерик. Та е прва жена на Балканот и једина, што сум ја слушнала, активист прозападен, деца има, ги жалам. Кој им е мајка? Кај што активно заговара педофилија. Тоа било нормален инстинкт. За ненормален човек, ненормалното е нормално. Меѓутоа, еве, Владе Милчин, цело е кога има се. Педерастија, лесбејство, што све не, не се криеше под тоа. Тоа е исто. Знаеш, овој период, на последен стадиум на болеста, колективна западна, откри дека сите што се овие во врвните ешалони на труење на човештвото или на новиот светски поредок за идиоти, сите се, освен што се дегенерици, сите се психопати и социопати. Двајцата најголеми со влијание во Америка, психопати од Полска, значи... Бжежински. Нема што да ти кажам, ако си читал од него, ќе сватиш. Господ го казнил, керка му е кретен. Нели има шоу програма. По-глупа здравје. Не знам со кого да споредам Македонија у новинарство. Кој беше толку глуп? Имаме доста. И жени, и мужи. Али она е буквално на граница на ова, интелигенцијата и е на, негде на идиот. Не е кретен. Идиот или што има таму? Уште една категорија. Кретен, идиот... Има, има. Аутизмот не го ставам таму. Не, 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 не. Тоа е, не, тоа е друго. Само нешто друго. Ова е интелигенција као на Джордж Буш. Па еве ги, сега се собрани во, во медиум, Кочо Рацин, Бојаровски, знаеш. О, е, но добро. Катерина Колозова. Готово. Ти текне. Сите. Крај. Немам што... Затоа ја не гледам, не знам колку години не гледам ни телевизија, не читам ни штампа, немаш што да читаш. Немаш што, кого да научиш, немаш што да чуеш. Прво се тоа, дебил е, дебил. Дебил. Е, она е дебил. Мика Брзежинска. Вчера, она е дебил. Се фрапирав, јас и сите што во моментот го вклучиле... И мажот е. Да, дебил. Што го вклучиле Далечинското и смениле каналот на канал 5.
беше некаде 10, да, 10 часот беше навечер, ударен термин, значи сабота. Гледам и не ми се вере. Ми се појавуваат буквално малтене мажи, прво беше со пениси, мислам нема никаква она цензура, него така слободно се мафтаат со превод на македонски и си се едни со други договарат према големината на половиот орган да си се изберат како квиз и потоа дојдоа, еве ги имам тука и на слика. Девојчиња Мирка беа па не постари од 21-22 години, исто така голи, гола привлечно се викало тоа реално шоу, британско, нели? Сорос фондација. Се надпреварува која да си се допадне со кого, голи парадират буквално кон насточен пазар за да имаат рандеву, нели, она интимно LGBT. Јас си викам, ја колко што секам беше Стоменов, нели, собственик на канал 5. Поимам. Сега е, ни кажа дека е Емил син му и овој Иван Мирчевски главен уредник. Па добро, тоа колко што знам е национален бродкастер. Абе, ајде, молим ти се. Со кој памет, мислам, не, за колку ја продаваат собствениот морал и образ, Мирка? Абе, кој морал, не гледаш дека сите се употрага по некоја слава, брза слава. Зборевме за убиства у Србија. Ето. Па све тоа, не само у Србија, секој ден на Западов ги гледаш последиците од болеста. Болеста е неизлечива. Појачана со тие затвори заради ковидот. Да, се направи изолирани, така, социјалната матрица е раскината. Пази, човекот е социјално животно. Значи, не е изграден човекот да живее сам. Мора да живее у заедница. Значи, тебе ако долг период те учат на самотија, пропагираат да немаш фамилија, да не знаеш мајка и татко. Мирка од Гоги, кој, голем поздрав до Мирка и до Макинот, и кој ни донираше 200 шведски круни. Голема благодарност до Гоги. Нек си се враќа добрзо дома, зашто ни Шведска ќе има, ни Норвешка, ни ништо веќе. Поарно нек си се приберат таму каде што треба да си вложат во опраање на живот, ни стојат да буквално изградат... Мариово, другиве делови, све... празни. Види, бидејќи нема да може да се одржи Европа. Прво таа нема земја за обработка, нема ресурси за да создава. И тоа што има им го забрануваат, им го контаминираат. Втора работа. Не е оспособено тоа население таму само да преживее. Не знае да направи леп, да замеси. Ке ја спомнам Шекеринска. Не знае со дека компир се вари у вода. Не знае... Тој час, Мирка, ама чекај. Тоа е физика, значи, ама за високи... Зборам, класови. За високи класови. Па да го пуштиш у плани на било кој европеец и да се боцне или да се рани, нема да знае која треба да ја стави за да не му се инфицира додека да дојде до брза помош. Разбираш, не се способни да преживеат, вежбани се да некој им слугува и све да им стави на послужавник. Знам ја у Лондон, ние која 72 година која слетавме, нормално си идеш у самопослуга со другарка ми, јајца си купивме, пиперки, патлиджани, да си направиме она селска манджа. И у зградата у која живеевме, знам дека почнаа да трчат, знаеш, надолу, и пред врата ни се наредија. Што мириса толку убаво? И друга ми вика, абе, овие луди се, што да пробаме што мириса? Јајца, селска манджа. Летна ова што се ја правиме ние. Летна. Да. И мириса.
Мирка, сте можеле бизнес да почнете Лондон да го освоите. Даглас Херт, министер од за надворешни работи на Велика Британија, многу убаво стоја со него, ми идеше му арето и обавезно. На две недели ќе ме викне, ајде, кафе да пиеме, да муабе, да правиме шо е ново на Балканот, ова, она. И ми раскажува, кога ја посетил Македонија, Киро Григоров во Охрид го примил, а бе викаш, то убава храна ми даде, не знам како се викаше, вика, у уста, ја осетјам, у нос се осетјам. И ја му бројам пастрмка, не знам што разни ме... Карактеристично за Охрид. Не знам, так. Му ги бројам. Не. И му викам, ќе го барам се, председател. И му се јавувам на Киро. Председателе, кај Даглас Херт сум на гости, со што сте го нараниле човекот од уста? Ја ме вади буа, бе, за политика правим, он ми спомиња, нешто сте му дале. И он вика, па ова риба, не знам што. Не, кам нешто, не знае човекот да ми каже. О, вика, летен пинджут. И јас се ја му давам рецензија. Пипер, ке ја долчиш, ке покмечеш, отличат модер. Шефот на дипломатија британска империја. На Пакс Британика. Абе, човече, до толку се неспособни. Нас не воспитува да знаеме, да умееме, да преживееме. Син ми месеше леп на 5 години, баба му го тераше у фурна леп. Тако ми го учеше на тишлескова, столче троножец на преуште го има. За спомен. Битке, затоа ли сега име индиец премиер на Енглезија, на Шкотија, Пакистан, ај, тој не, катастрофа. Иако е индиец, богаташ, да, и тој, тој не знае. Ретарда, дела, ела. Какво ти обштеството, тако си и ти. И сега ти, кога имаш работа со такви луѓе, затоа ќе гладуваат. Не знам, видиш ти, они хартија не знаат, туалетна, како се прави. Тоа што им кажа Путин. Еве, некете, нафта, некете, еве, дрва. И дрвата се кај нас, у Сибир. Ние правиме гъс... Ние правиме гъс папир. Ај сега, со шо ќе бришете гъс? Еве. Сакате санкции? Ништо немате. Еве, прва нафрка, Финска. Сега шо ќе прави Финска? Зато им се поднесе остапкова изгубил избори, е? Абе не е тоа, дали изгубил, кој да. Изгубил, која мивка, друга ќе дојде, иста мивка. Дегени не може да произведат здрав свет. Ова море, ова која ќе им дојде од дупе глава, ќе биде доцна пустиња, ќе биде Европа. Нема што. Индустрија, ваква брза дејнструм, индустриализација, никој нема да прави. За да ги реактивират централиве, термоцентраливе, нема, што им беа забранети ради... Као три атомски бомби да им фрли одеднаш у неколку месеци. Не, не беа зелени германци, увакво, са и нуклеарни реактори е утвара. Додека не станат зелено... лилакови со туфни, нема ништо. Све ова поколение курбан. Ова ќе биде една фина пустиња европска, што ја најавија во Харвард, шефовите на ММФ, Светска банка, која беше трета, тоа е Волфовиц, кој беше таму, не знам што, и тоа усред Харвард, на докторанти, магистранти, студенти, декани, све наредено, и се редат и ја, Мирка Будалата, нема попаметна работа, ја слушам целата дебата, од почеток до крај, ја објавив у Нова Македонија, шокирана бев. Ем вика, наш, овде сме, пред вашите декани, вика, и професори, да ви кажеме. Европа, Америка, немаат веќе никаква иднина. 2013 година. На Харвард. Ќе прокопате по тоа интернетот, ќе ги најдете. И ќе се шокирате. Сите, штама, ти поиве шо знаат све, и сите тројца евреи, нели?
fino, а евреите имаат нюх, кога треба да бегат и знаат как, како дува ветерот. Кога научат 2008, у Детройт кралеќе колапсот. Е, вика, Европа и Америка ќе бидат трет свет, Европа ќе биде, вика, како Африка, што е денеска. Земја во развој. Аха, а вика, Африка, Латинска Америка и особено Азија ќе бидат светските велесили економски. И вика, едниот од МНФ, мислам дека беше, вика, ја имам 5 керки и веќе ги испратив 3 у Кина, 2 у Индија. Со куферите, сите ја здрапат. Вика, ние ви препорачуваме, ако сакате децата да ви живеат нормално, просперитетно, да имат убав живот и да учат многу, пошто вие се напредни, ова е све веќе уопаѓање и квалитет на образование и све. Немаат производство они. Они имаат потрошачки менталитет. И паразитски. Е. Живеат на нема, значи не создаваат, реков, не создаваат нова вредност. Е, вика, колку беше тоа пер капита во европските земји, вика, ке имаат подоле од сега што имаат африканските, 2013. Она, Европа ќе биде идната Африка. Значи, страотна прогноза. Латинска Америка ќе биде, ќе се крева, американската држава и Канада ќе тоне. Што, еве, гледам. Така? Незауставиво. Тоа се вика диалектика. Мислам дека ги кажа и немирите кои што ќе се случуваат и во Канада. Не, ќе се делат. Па ти реков, све што е праено... Парфет Тексас, што ќе прогласи. Све што е праено со кочи, на брзинка, боднуење, знаме као гангстер, никој не ти дал парцела. Се, викаш, ова е моја држава. Ми импресионира бразилце, вирке. И Болсонаро десничар, и овој Лулу са... Нема, не. Чао. Тоа се вика... На Вашингтон. Без разлика што има вратешни... Ако, не им ги издрндале мозоците. Значи, имаат... челична или појака структура, ментална. Аргентина такоже влага. Нема, види Колумбија ме изненади. Па Колумбија ти, па види бе човече. Ни една земја или една, не знам која беше мала таму. Минора не бе. Што уште бремза. Дали е Панама заради каналот или да. Не, таа кинезите и русите ќе пазарат. Што Гватемала, Боливија, Никарагва, се е земја. Све ке отиде тоа. Нема заден двор на Америка. Кој те ферма, никој не те ферма. Кога ќе те видат дека Бајден, Харис, Камала и овие двајцава, тројца луда, Викторија Нула, све испрдоци од фашистички фамилии. Знаеш дека Нуланд има украинско потекло. Абсолютно. Жена му на овој Моронов, министеров за надвор, секретаров за надворешни работи, кретенчуга. Исто е со жена му е по потекло украинка. Бандеров. Затоа и беа први на Мајдан. Делеше сендвичиња. Видите. Тоа се, све е тоа заболено. И тоа... И овие 2013 им вика, спакувајте се, ништо од Западот нема да има. Ја знам на две страници у Нова Македонија. Све што запишува, што збореа луѓето, што беше шокантно и дури и за мене. Колку брзо они го предвидуваат. Еве ги. Доларот масовно сите се откажуваат, зашто е обична хартија. Така беше интернационално платежно. Не можеш ни гъз да се избришеш со него. Еве го сега, ако е точно ова што, значи, информациве што ги потресе американциве, дека во јуни
овај ШОС заседава во Петерсбург. Да бират ново платежно средство, валута. Договарат, пошире, тоа е економски форум, сите, тоа е подготовката за у август во Јужна Африка, она преседава со БРИКС, кај што се разговара и за прием на новиве кандидати, пошто до сега, нели, 19 веќе имаат поднесена апликација, а нови чекаат на ред, се селектира тоа ти е... Египет, Тунис, па тоа ти е паралелната обединети нации. Ете, тука се веќе подготовка. Нема. Мултиполарен свет се гради со нови лидери. Видете, човече, да не веруваш на Уганда, лидеров, парталија направи и Европа, и Америка, тоа е страшна ствар. Немаат они више. Не можеш ти цел свет да го мачиш и да му се закануваш со санкции више, кој те ферма. Нема со долар да платја, ќе платја у друго средство, у своја единица, ај со здравје. Тебе те исклучуваат, не. Тоа истото ке се случува и со еврото. Нема веќе простор ни за... За време на пандемијава, испечателе, колко што прочитав, преку 2000 милијарди евра. Тоа е без покритие, е, ќе ти го распадат на Европска унија. Кој ќе те подсетам сега, пред неколку години, со штедра помош на вандалите од Америка, англосаксите, кога тајно од европските држави, од европските народи, работеа и изработија два проекти за нова кражба, глобална кражба, пљачкање на ресурсите природни на други народи, кога ги изработија евроатлантски договор и европацифички договор. Никој не знаеше кај го договор, кој им дал дозвола да договарат, со кој ум, зашто се работеше? За приватизација на водните резерви, на површинските и длабоките води. И самите си одлучиле едниот проект да го управува Несле, така. Значи чоколадо производител, а другиот европацифичкиот Кока-кола. Знаеш кој го раскина? Се уплаши пошто Трамп е швркнат, али е логичар, интелигентен и... Е бизнесмен, предприемач, знае да осете... Не само дека е предприемач. Мозокот не му е болен. Така. Он е едини кој не у мандат свој не направи војна. Не е спремен политичар, не, ама не е луд. И он ги прекина тие. Кекс му беше, што го уви, ој, председателот на републиканска гарда на... На Иран. Не е само тој Кикс. Не излезе од... Сакаше од Сирија, ама не... На пола. Да. И играше затоа што немаше тим. И што не го помилува жиѓе на Саше. Немаше тим. Така, немаше. Му свртеа грб први и Пенси и Помпео. Абе, осте да. Тие двајца лудаци му ги наместија. Негов едини човек што, на кој он мислеше да се подпира, беше генералот. И него го трна, бидејќи он све знаеше. За Пентагон, како работат службите, и они прв него го отфикарија. Значи, тие два проекти. Едниот, да ги заграбиш изворите на вода на Русија. Тоа беше. А вториот е да стигнеш
до ресурсите водни на Тајланд. Бидејќи Тајланд од сите земји на светот располага со самиот Тајланд, кој не е голем по површина, со 26% од водните резерви за пиење. Од целиот светски потенцијал. Кој што Русија има од 46 до 60% од ресурсите длабоко под земја, рудни, ретки метали, минерали, што све нема. Тајланд водата. И се на неколку години редовно преврати се организираат преку NGO-а, преку кобајаги работнички движења. Не. Борбата е за вода. Ке те подсетам, 2001 година, у текот на војната со Учака, во Скопје дојде израелската амбасадорка, сум ти кажувала та. Та преговара за војната. Седнавме у турист. Ако не грешам, Пенов тогаш бил на преговори, да преговара. Не знам ја кој Пенов сакаше Расче да Расче, знам за Расче, да. Не, не. Тоа беше времето кога Кина го откупи од Обединети нации проектот на лицитација у задњето гласање, бидејќи тоа има рок на трајање. Ако него не се јави на аукција купувач, се затвара у фиока и до некогаш ќе стои запечатирано. Кина го купи у последното надавање Вардарска долина. Французите многу се налутија, бидејќи се обидува Македонија да изигра пушто време на Бранко Црвенковски за ич пари, така, као, деме, као на просијаци да им фрлат некој пар. Кинезите го купија и така го врза проектот за долниот крак на патот на свилата по Медитеран. 5000 километри. Женава доаѓа, амбасадор, ја го представува Израел, а сите републики, она у едно седиште, значи у Белград, и ги покрива сите републики од некогашна Југославија. И доаѓа ме побара, седнавме, ми се представи, била првично мајор на Мосад. А, јасна работа. И ја викам, шо у Македонија дојдовте за, за конфликт, војна, хибридна, да гледате. Не сум дојдена, вика, јас за тоа. Го знам исход. Јас сум дојдена, ние сме заинтересирани, вика, за проектот што го откупија Кинезиве за Вардарска долина, па викам, и вие да не мислите дека Пловен Вардар и мора да ќе пре. Не, вика, не сум ја, вика, за тоа дојдена. Нас не интересираат, ние сме заинтересирани за подземните води. Аха, вика, бе. Да, знаеш дека Македонија, Пелагонија некогаш била езерот, подземните води длабоки не се користат само за наводнување и за клима, него за имало разни технолошки опции за прочистување, за атомска енергија, за не знам технолошки процеси, што све некои варијанти, ја труп за тоа сум. Али, вика, ова е иднината на Македонија. Ништо нема да биде како што било и флора, и фауна, и надворешно. Колку намени имала таа вода. Плюс, вика, имате 24 извори на вода за пиење, чие филтрирање почнува кај Карпатите, таму, илјаду години било процесот на филтрирање до дека, да, илјаду години, човече. Почиста вода, здрави. Не, и сега, ако размишляш, ако имаш мозок наштиман
на размислување геополитичко. Зашто е тепачкава таму? Геостратешко. Зашто е Македонија раскрсница, малата врата на Евроазија? После Босна. Види, мала врата и голема врата. Раскрсница која имаш, која извира од геополитика на просторот, така се формира геополитиката. Каде ти е поставена земјата географски? Ако е тоа стратешка раскрсница, како го викаат тоа, центар за не за управување, за транспортен коридор, за не знам и трговија и све, нормално дека е на таква локација за све да снабдува. Македонија, меѓу другото, не е само геополитичка раскрсница и геостратешка, земска, таа е и воздушна. НАТО, коридорот, базите, иде од Авијано, Скопје, значи не Београд, не не знам, Загреб, не. Скопје, како беше, Багдад, островот Сан-Гарсија. И, значи, воздушниот правец, зашто да не иде у Приштина или у Белград, од кај на мајка иму Скопје, Скопје воздушен простор. Кого не прашував, и од војски, и од... не знам да ми одговарат. Да, у Министерството на надворешни работи да отидеш, те гледаат ко паднат од марш. Не, не бе прашува, Мирка. А овие шо ги платјаме за да знаат и да водат политика, трупци. Ама тие знаат и ците устав дека треба влезат. Еве, една амбасадорка, војник на Мосад, ти вика, јас сум дојден за ова, сум заинтересиран. Сделки. Зашо паметни знаат, кинези шом се врзмаат, го купиле проектот, го купија Солун, го купија Пиреја, јасно ти е, Средоземје че се управља. Ти? Па имено и со нета някои има кинезите со работка, бе подпишено, знаеш. Е, не. Евреите не се за джабе најпаметен народ. Е, знаеш, тука ме буни, Мирка, на сето тоа што го знаеме во нината историја на тие убави проценки, децени пред да се случат нештата и промените во светот, падна на една фора која што Deep State им ја подметна, тоа беше за време на пандемијата вакцините. Тоа што не успеа Хитлер и Менгеле Гебелс да ги како не сотрат толку... Менгеле, да. Знаеш ли колку експерименти направи? Знаеш ли колку лаборатории Менгеле, да. Меѓу другото? Не, друго ми е збор. Највакцинирана земја, и тоа со Файзер, е Израел во светски рамки. Не 101-2, туку четири. Па, види, веројатно... 90% популација. Веројатно, оваа генерација е дегенерација, уствари. Глупандери, политичари ги водат. Мосад не може да го предвиди тоа, Мирка. Види, Мосад е составен од луѓе. Нив веројатно уште побетер ги дрндаат, им ги дрндаат мозоците. Народ кој преживеа таков жесток холокауст, таква жестока, значи не знам, жестоко уништување на цела генерација, ти да му произведеш у негова држава без гасни комори, само им убризгуваш отровот, ги направи. Сега, кој ќе ти раѓа ново поколение, кога по 4 бустери си им стаја? Да. Они нек си мислат. Ако мислат дека сега евреите по свет шо се, ќе треба да доаѓат и да ги оплодуваат таму, се зезнале. Може ќе си изградат некоја друга држава у Азија. Каде и тоа го има доктор Зеленко, што е, нели, еврин, кој беше, кој работеше во Америка, ги предупредуваше цело време, значи не само израелците, него цел свет. Види, на Африка
20 до 50 години експериментира. Ева, вакви говеда, дегенерици, као Бил Гейтс. Да. Донација на вакцина. Испоумре пола Африка. Се префрлија на Азија. Индија, на Индија мајка и расплака. Европа ни треба да изумре. Еваква како што е, од нив нема ништо. Никаква вредност, никаква... За джабе го трошат, ни го трошат воздуха. Евровизија вчера, ја не ја гледам, ми го тоа што видов малце 10 секунди и одмал, и заборе. Ама ти си... Тоа е Европа, уствари, вистинското лице. Европа не постои, уствари Европа си е она што била. Вандалска прчија и тоа ќе си остане. Ова е последниот облик на сатанизам, на нацифашизам, она не може да се излечи од тоа. Она е смртно болна, таква е родена, калаштира... А Европа, окей. Ама мене ме загрижува, Мирка, што Полска... Не може што да... Полска е тоа, хиена! Ајде, народ со традиција. Не. Од Полско-Литванска унија, знаеш, не ли? Лешинар. Так. Затоа ја викаат хиена. Не е случајно. Ментално се ретардирани дека кидат против Русија во војна. Менталитетот на полјаците, колективниот менталитет на полјаците е, како се вика тоа, плиток. И бајаги инфициран. Расистички и она самодоволни. И печатот на Ватикан е. Дали се сите верници? Не. Не сум сигурна. Не ради верници, него работава е дека се незрели, а амбициозни и само, како се вика тоа, арогантни. Се мислат за повисока класа на население. Секогаш се учипуваат на некој што е појак од нив и им импонира, како Наполеон. Као Америка, како Британската империја. Они, разбираш, они имаат комплекс, они ми се нешто као Бранко Геро. И као овој, како се вика, Саша Ордановски. И како Елеонора Карамфиловска, што ја водеше револуцијата, нели, на крег Редклиф, од Килибарна Лисица, портпаролот на НАТО, овај се ожени, се омажи со него, дојде добила задача да ја организира до 26 јули да ја организира Куртона револуцијата. Со Кабрамов седна со цел укала и ми го кажа, викам, ти нормална ли си има? Мора да падне Груевски, мора да падне. Викторија нуланту мало. Од Алиекспрес, Викторија нула од Алиекспрес, ја викам. Новинарка, колешка моја, у Пулс заедно работевме. Советнична, ја направи советничка Киро Глигоров, па ја прати за амбасадор у Албанија. Женава, таква лејка, значи не можеш да избегаш од природа, од предградието у Скопје, селско потекло, некакви бизнес мени и бизнес жени, неговата фамилија, незината фамилија, семен бизнес мал имале за... Не знам, за на пазари кеси да продаваат нешто такви джижиња, перлички и такви работи. И кога се омажи за американец, едно обично прдле, портпарол, више како да го фатила Господ за мадиња. И она организира, значи од Америка се спушта овде, го остаа деца, маш таму, тука да организира, нормално со инструкции. И, не знам, не дека е нешто важно,
него она несвесна е дека веќе се запишала во тефтерот историски на македонскиот народ. Сите овие што протрчаа во Шарената револуција. Е, тука сакам едно подпрашање. Ајде, не само од Шарената, што... сите што ја испоганија Македонија се веќе во историја. Сама велиш се согласувам со тебе дека има многу голема историска тежина, значи погубна по Македонија. Една партија која што малтене се појави така брзо влета на политичката сцена македонска, која што сега изиграва дека е алтернатива. Леле, ако ми кажеш левица, пак ако ми ја спомнеш, ќе си станам од. Ама Мирка, они учествува во Шарената Ревелица, тоа не го крие. Але тоа што ми ги издвајаш, да. Кои се они? Јас сум нив на суд бев, бе, ги видовме кои се. Гривидов не може, судијата не можеше пресуда да донесе. Зашто сите се разгологазени, каква левица е она, која навија за НАТО? Браво. Може ли да, кога ќе речеш левица, идеолошки, програмски, со цели, со све, која е таа организација, у фашистичка организација? Класични троцкисти... Во својата програма имаат во статут кај нив на сајтот се гледа. Леваци, грци за абортус се залагаат, за маргинализирани заедници, значи за LGBT компанија, LGBT за насилно вакцинирање. Па, нормално. И што е, која е разликата помеѓу Клаус Шваб и Апасиев? Никаква верка. А се продаваат за... На кого му се продаваат? На 40.000 гласачи кои што последните парламентарни избори го дадоа гласот за нив. Им донесоа два пратеника во парламент. Добро. И ги видоа кои се. Ја во една и сега колку ќе добијат? Они се надеваат сега на над 50.000. Значи им порасна апетитите. Вака. Ако цакаат да бидат Павле Трајанов, што се 50.000 гласови, бе? Роднините нивни за пари просијаци ке им ги стават гласовите во... Тоа ли е? Тоа не е. Народот го има? Не. Како левицата може? Од 60-те години, не само во Европа и во светот. Мирке, ти си енциклопедија која што може да го потврдите. Највеќе се подпираат и идоли ме Че Гевара. Па Че Гевара е сушта супротност на тоа што овие дечки сега заговорат. Ција го опишуваше, ако се секаш ти добро се секаваш, Че за хомофоб. Така, за хомофоб. Затоа што имаше, наводно, правил концентрациони логори за сите геј, педери, са, со наш македонски език. Така, сега, не, кубанци, демека, работата ќе ве претвори пак во мажи, го циља дека е расист, дека е не знам Чегевара. Што. Меѓутоа, вистина е дека Че Гевара беше се сушта спротивност на тоа што ова модерна левица го прави. За Чегевара... Ајде, Сталин ќе го земе, Мирке, за пример. Еј, он се удара до Сталин. И за Сталин не може така? Да кажа ништо. Супротно. Затоа што, еве, Че Гевара е, не е идол. Е икона. Икона, века. Маркер. Така е. Кој ќе живее низ векови, као што Джулијан Асанж ќе биде маркер. Као што Едвард Сноуден ќе биде маркер. Абсолютно. Јер тоа се, еве го, значи не може. Можеш да му лепиш етикети. Човекот кој од изолирана Куба, значи богаташко дете, аргентински школован, малтене... нема сега што да кажам, интелектуалец так. Првокласен. Значи идеолошки имал јасни смерници, што сака и за што се бори. Доктор по звање работеше паралелно и како министер за здравство на Куба. Земјоделие па индустрија на кај. Чекај, да. Најважно е ова за здравство. Так. И работеше како мисионер во Африка. Што направи он? Во заглавена во санкции и изолација Куба, како министер, прво на радиостаниците држеше секој ден
предавање е мисли да го запознае народот дека медицината е прво ја почнуваш од себе. Ке се образуваш преку овие емисии, ке ти каже, значи им кажувал во тие емисии да не се подпираат на хемиски лекови, на хемија, туку на природните лекарства. Фармацевската им ги кажувал лековите за што се, за како се, како се употребуваат, не знам што. Им направил прирачници. Не од модерната медицина, него од стар Египет, античките рецепти, дешифрирани, све. Пази, да го формираш здравството, па да ги организираш здравствените организации, па на етика да ги научиш лекарите и особљето, дека таа е единствена професија која не смее да се заснова на материјално. Нема плати високи за доктори и за особје. Штом си се заколнал дека ти е здравјето и животот на луѓето поважен, ќе работиш буквално као маченик. И плодовите на таа негова работа, Мирка, се... Чекај, најздрава нација! Најздрава нација, единствена држава која што канцерот го победи. Најздрава нација, така. Со најдолг животен век, со ниједен корумпиран доктор, кубанските доктори, еве и со оваа зараза од американци произведена, имаа вакцина, не со МНРА, не знам тоа, сека, да, него потенцијал. Со класична... Со собствена старомодна технологија. Со кубанската вакцина, затоа ја забранија сегде. Секаде. Затоа што они, пак у Африка, со нивната вакцина пројдоа. Таму го знаат че ге вара сите, тоа е за нивната. Ангола, секаде. Сегде. Така. За да не умираат од деболи, сиди... Сарсови, марсови. Мајмунски, не знам, си паници, глупости, Менгелеевите експерименти. Индија се спаси со тоа, им умреа, нели, 300.000, шо бримија, и забрани индиската влада, Сиктер се подсетија на шо све до сега експерименти беа изложени. Работава е дека кубанците и русите имаат природни вакцини, кои, за да ги направиш, ти треба минимум 50 години проби, значи, со животни пробуваш, со, додека ја направиш, да не биде штетна и проверена. Све друго, вклучително и кинеската, беше експеримент. И затоа и Кина неколку пати се вртеше циклусот. Доскоро, не ли? Така. А ова другово е намерно троење. Менгелеевска... Абсолютно. Класмек е Куба, Мирка. Куба е... Еве, нема... Не знам дали се сетјаш. Прво слета у Италија, кај старите. Така. Безплатно лечење и помагање. Кинезите, а никој не носеше маски и кубанците. Кубанске, да. Ете така. Русија отиде у Латинска Америка, да. Овие дојдаа... И ги избација затоа што Брисел не може да поднесе кубанци да им дојдат. Мат газди они у Америка. Едно обележе на кубанската револуција беше Мирка, значи ова е во споредба со сега овие нашиве модерни левичари кои што ни се сервираат овде како уште една опција, ми речеш воре. Нема левичари овде. Им стои во програмата дека се антиклерикалци. Значи тоа значи во превод антицрковни, така? Атеисти. Така им стои, буквално прочитај. Е, сега, пандам на нивниот идол, Че Гевара и Кастро. Кастро цел живот кажуваше дека е римо-католички верник. Така беше Мирка. Не беше комунист. Не беше комунист. Значи, ти сама беше... си сведок колку од свештениците на католичката црква во Куба учествува, зема учество во кубанската револуција. Види, она што е изненадување за Куба, затоа уште пропагандите се така на кубанската диаспора.
Куба не може да скршат. Пази, тоа е земја која е на три чекори, што се вика од Америка, со такви притисоци, со таква изолација, со така... Северна Кореја е ништо во однос на Куба, ништо проиде. Јас мислам дека Кастро и Че Гевара ги удрија темелите на модерниот суверенизам, Мирка. Да. Така е. И за мене е тоа феномен да издржиш толку години, толку децени. Санкции, притисоци, овој дот за инвазија, Кувер кој што им го спремаше. Се, така, да направиш на толку јак народ, јак буквално со цврст идентитет, со здравје, значи нај... Доминира у спортовите, се сеќаш? Да, да. Во бокс, во бейсбол, во атлетика. Во атлетик. Во се. Види, тоа ти покажува колкав им е стравот на тие моќници од Америка, колкав им е стравот од едно островче. Што има малтен двор. Нема над 1000 обиди за убиство на Кастро имаш. То, пази, го свитка ција Че Гевара. Мислеше дека така го направи икона. Буквално. На цела латинска. Да. Као и Чавес. Исто. Истото му го направи. Као и на Алјенде. Нема, види, просто е фрапантно дека зверот или дјаволот или злото не може да се контролира. Тоа нагоните негови се античовечки. Се наместо додеш Мирка на поклонение кај гробот на Че Гевара, кај Салвадор Алјенде, кај Чавес, ти одиш на поклонение на гробот на Енвер Ходжа, бе? Види... Дали се децава свесни што Енвер Ходжа представуваше албанците за поранешна Југославија и конкретно за Македонија? Не, албанците ми се смешни... Не, зборувам за левица на поклонение кај Ама нека иде, бре! Ходжа. Нека иде, бре! А он ја организираше и редемтата која што ни ги правеше тука сите проблеми. И на Косово и во Западна Македонија. Која и редемта они правеле? Косоварите и албанците ги користи Европа и Америка за... Како да ти речам, клозетски работи за чистење на лајна им дава да бидат гангстери, да го сеат кокаинот и хероинот на сите страни, бидејќи за време на окупацијата на Афганистан, ција го порасна својот профит енормно. За 52 пати, значи црни пари, од производство на овај хероин. Јавно се залагаше Обединети нации да се забрани тоа. Американската војска и длабоката држава, односно ЦИА, ги стимулираше племијата да произведуваат, она го на нив им даваше по 2-3 долари, да, а го продаваше на светски цени и ја труеше цела генерација так. У светот, за да може лесно да им дрнда и да финансира... Да продуцира зомби. Па не само зомби, него и да финансира војни, преврати, мајдани, така работи гангстерај. Така. Она што ме радува е кога ќе ја видиш книгата на Трговската комора у Америка, најголема нели на светот, сите држави во светот кои сакаат да соработуваат и да тргуваат со Америка, мора да се регистрираат или како фирма државите, или како црква. Груевски ја регистрираше Македонија како црква. Пошто иначе фирма требаше да биде у чија собственост. Можеш ли ти да замислиш докаде иде та дегенерација на светскиот хегемон и се чудат зашто сите им цвртеја наеднаш грб? Сега ќе ми прости публика, за Курташак ја имаат сега.
Сам Трамп за каже мај... дека се земја на трет свет. За мајта, гледам африканциве како наеднаш се крена, нормално в Македонија ние последни, нели ке трчаме за рачката на последниот евроазијски воз, они уште го чекаат приемо да е во Европска унија. Ајде сега се договорат како да го сменат уставот, нели, за да можеме да влеземе. Абе, ќе сменат и ти реков. На крај ќе го озлобат народот до толку, народот издржа турско робство, не му беше волку лошо, колку што му е ова робство на дегенерици, на испрдоци, на ходајуче ништо. Нема, ова е све без мозок. Све, целава генерација. Тоа што немаат мозок, не ги оправдува Мирка, да немаат елементарно национално чувство. Ајде патриотско. Сега. Абе, како може да се продуцира? Од недопраен човек, значи од, еве да земеме, глина, од недопраено суштество, кое уште го моделираш, односно го моделира тој што го прави и како го замислил, не му дал ни една функционална мозочна келија за самостојно да мисли. Ако прошол школски систем, значи учел школа, така го сватил површно да не може, не добил применливо знаење. Ако Мила Царовска му била министер и направила програма и сите остали дебили што беа на тоа, на таа позиција поставени од партиите на власт, од светски систем образовен, кој го имавме ние као генерација после војната, неверојатни учители у основна школа, просто сјајни професори во гимназиите, на факултет, да ти биде срам да отидеш неподготвен. Јас не знам на колку новинари сум им кажувала, човече, од прво до четврто одделение, учителката Ратка Крстева не учеше литературни состави да преме. И ни ги бележеше способностите во изразни средства, како можеме да раскажеме приказна состави. Знам, мајка ми се враќаше горда од состаноци, вика, учителката вика, ти со писател ке бидеш. Да мисли, од прво до четврто, од пето одделение до осмо одделение, Вера Јанакиева, наставничка по англиски јазик, секоја сабота и недела, кај неа дома на чајанка, не носеше англиски, учиме англиски јазик, чај у 4 саат, сонетите на Шекспир у седмо одделение ги учевме, ги знаевме. Браво. Хемија, на часот по хемија, со епрувети, експерименти, па мајка ми трчаше да купува од хеми, од факултет по хемија у Гази Баба таму пролече. Епрувети да прави керка и експерименти. Многу бе заинтересирана за хемија. Мултитаскинг, Мирке. Абе, шо да ти кажам? Менделеевата таблица ја учевме. Затоа сум ви го кажувала, мислам тоа, Филип, која го тестира, да университет. За и сме си чули за Менделеева таблица. Си ми е еден, роговите ги вадил, арогантен, како не сум чул, вика. Ја знам да пам... Како тоа е, знае. Сите елементи? Сите. Па вика, ние... Во мојата земја, вика, у седмо одделение ја учевме Менделеевата таблица. Како вика, по кој систем работи? Вика, по-руски.
Ја не знам како да ти кажам, на енглези им кажував, абе, мене, на 6 години, татко ми купи енциклопедија. Со сите земји на светот, нивните главни градови и знамиња морав да ги знам. Ми купи флора и фауна. Книгите и ден денеска се, тоа у наследство на Филип сум го правил. Нема птици што не знам, нема глодари што не знам, нема животни што не знам. И сега кога ќе ти истрча некој од Беркли и го прашува кој е најголем град на светот и ќе ти рече Азија, ти кажа, бе, ти оди кради коњи будало една, кај си ти? У ментален дом таму да ти го дрндаат мозокот да сватиш колку е, не знае која сказалка, колку сат покажува, не знае колку годишни времења има, не знае главни градови, Елизабета II стана Клеопатра или од Рио карневалот. Венеција стана главен град на Париз. Леле. Слушаш глупости од студент, пази Беркли, па не знам што поуште нашите ги праќаат да студират. Кретени се враќаат. И ти левица, десница овде по глупоќе само се разврзуваат и евентуално може еве родина ако дај Бог се опаметите и станете саглам народна партија, фино у програма запишете, ние ќе направиме воспитни центри за бројлери од соросоиден гейтовски фашистички тип, може би ќе ги направиме саглам бројлери да може да служат за искра. Така. Некаква вредност, за да ги јадеме ли, да снесуват јајца ли, па и поколение да добијат. Или тие фарми, со се бројлерите, извоз. У не извоз, ќе им ги поклониме, или у депонија, некоја голема као Вардариште, уште по-голема, ќе замолиме Русиве, ако ни дадат од тие глайд бомби, кратери шо прават, по-фино да ги закопаш и да со тек на време да си утре изгнијат. Рачуја дека джабир, мабир, овие сите ќе истрчаат, леле, овие... Знаеш како... Говор на омраза. Да, и... Па джабир дирава, ко ти ми каже, не знаеше од која врата, пошто ти се као пантличар, знаеш, у шупакот на газдата се... ќе се увлечат, у цревниот систем мора да се пробатат. Нема антибиотик што ќе ги спрли. Не постои. Нема лек што ќе... Кој ќе влезеш, пантличара си е пантличара. Он мора као паразит да си сте фино, да си цица таму. Он ако излезе на воздух, ја тоа сум го дебатирала со Бранко Геро. Ти си суштество на мочуриште. Ти живееш у мрак, у смрдеја. Испарувањата такви ти требаат. Не можеш сонце да видиш. Тоа е подземно суштество. Не се менја воздух, нема струјење воздух, нема устојна вода, кислород, така. Нема ништо. Тоа се условите животни твои. Употребна вредност е онаа што ти ја одреди Фрчковски. А Фрчковски, која ќе го прашав, што, како можеш со ова суштество да работиш? Затоа што извршува без да праша. Човече, мене да ми рече некој, што го платјам, службеник да ми биде, пошто јас сум суверенот, јас сум граѓанинот што гласна, ми рече не е такво нешто. Знаеш што ќе му се деси? Ке го грабнам, ке го акнам на земја и на стомак ќе му рипам додека не умре. Овој нема ни срам, ни чувство на пониженост, затоа што нема одлики на човек. Он има одлики на глиста или паразит. Ке се увлече у чмар на господарот и не излага од таму, бош убава природна средина му е таа.
Ние, кога викам генерално чистење, ја не се зафркавам. Државава имаше темел, цела генерација го плати со живот. За жал, дел од неа доживеа да види како за, како се вика тоа, младоста прошла, а не е остварена целта. Мајка ми и татко ми до последен ден на животот викаа дека им е жал за загинатите другари. И двајцата, која решија дека ќе си умрат, си избра, мајка ми си избра на 1 мај да умре, датата си ја избра, татко ми, неговиот роден ден. И двајцата вака се збогуваа со нас. Не викаат другарите. Татко ми од Калето, мајка ми од Едницата у Егејска Македонија. Си се најадоа за празникот 1 мај, мајка ми. Јагнешко печење, пивце, све пече. Јас сега идам да се легнам, другарите ме вика. Татко ми, роденденот, гости си викна. Ете, беа владиката Климент, монаси, лекарот негов, пријатели, цигарата у руки, двајцата на 93 години. Си избраа дата да си отидат, немале више другари секоја со чест. Кого живи да разговарат, се умориле веќе од живот, си избраа, си умре. И викаше владиката Климент, ја вакво нешто не сум доживеал до сега. Без никаков грч. Заспа, си отидоа, опуштени и докторите, вика, вака бе, обично се трзат луд. Не. Значи, со чиста совест, али видоа дека ништо од она што, за што даваа живот и најдобрите деца на Македонија, е, вакви лајна, дојдоа со росоидни, кретено, ова ти го кажувам, свесна за одговорността. Дегенерици и психопати и социопати, као Владе Милчин, Најчевска, овој Геровски, кој викаше Мајдан, го заговараше во Македонија. Врчковски јавно повикуваше НАТО да ја бомбардира Македонија. Човече, како да ти кажам, Денко Малевски заговараше нов светски поредок. Човекот што ја представуваше Македонија во Обединети нации, ни еднаш немаше стапнато во Обединети нации. Македонија ја представуваше шоферот на Денко Малевски. Лажно се представуваше човекот, го поздравува овие, како се вика, обезбедувањето таму. Јас така дознав дека, о, господине амбасадоре, влагаме, ние викам, види го бе, овој возачот се представува, влегува да ги земе документите, да му ги однесе на Денко Малевски, кој државата го платеше да ја представува Македонија. Ни еднаш не стапнал. Брука. Тоа се. Ние, какви левици, какви... Све се тоа шикишана, отпад човечки. Одгледан за потребите на... Е, на дегенерици, како што е ЦИА, како што е британски служби, германски, па за БНД работејаме пола новинари на А1. Пошто ја, кога бев гости на Хелмут Кол, ми учини да се упознаам со шефот на БНД. Па он ми кажа кој работат од македонските колеги мои, новинари. Зашто ме мразеа мене? Само кој ќе ме погледне, кој ќе ми рече, те видам да човечо кажа. Тој е поразителен факт, Мирка, што 90% од новинарите по Македонија буквално работат за пари, за некоја не, за пари, за да ги шетат. Да не. Ги шетат. Така, пошто сите сме биле предмет на обработка, да речеме 93-та година, која бевме 13-14 души у Атланта, као гости на Демократската партија,
нали, той кикирики председател, како се викаш? Фармерот. Како се викаш, бе? Ти не се ми сетяш, ме не ми текне. На Америка? На Америка, председател. Джимми Картер? Е, Джимми Картер. Нали, со Иран имаше проблеми, му киднапира, па преговараше. Ние, да ти кажам, курташок си игравме со Джимми Картер. Ама таму прв пат видов како врбуваат новинари. Особлето на доматинот ни понуди на секој по 588 долари. Што за тоа време беше? Не. Значи, сума. И да не однесат у Аспен после конференцијата. На скијање. На скијање. На работа. Човече, се утепа да земат. Ја тогаш беше нормална уште Елеонора Карамфиловска. Ми рековме не. Не може да не подкупувате ви. Зошто ни цене? Нас не платят нашите редакции. Нема што да земам. Ама мора да земете. Вашите колеги сите се согласија од цел свет. Ама идеш да ти исперат и да те пуштат низ вода. Да, бен ваше. Бидејќи не се нафативме, ни ги пуштија тоа као да идеш у војнички камп и почнуваат да ти се закануваат. Ако ти вака се понашаш трајк брехерски, тогаш никој од твоите колеги нема да земат награда и ке ве мразат и демек изолација, све. Три недели седиш таму... У карантин. Никој да не ти прозвони, сите притисок ти вршат. Гајдов... Ај, Гајдов беше со вас, тогаш? Оно и како се вика... Не стана тука, не избег од земја. Кој? Гајдов. Не знам, ама... Слушај, ма, будало, ке си купиме 90, ке си купиме по еден лаптоп, ке идеме у Аспен, дај шо се... Абе, ти нормален ли си, бе? Ме подкупува еднош, па ти знаеш дека после тоа немам кај да се вратам. Дома ке се откажат од мене. Ти си нормален ли, бе? За пари ли дојдов мене овдека? Темата беше Македонија, требаше да се подготви, доаѓаше 100 годишнина од Прва светска, од Балканските војни, ке ни напраат белја, ни ги подкупија сите модератори што беа наклонети и знаеја историја, им се заканиле истите тие организатори дека книгите нема да им се штампаат ако ја подржат Македонија. За да кажат дека Букурештанскиот договор не е валиден документ. Буквално ги гледавме тие работи. И овие сите, ајде да земе, ја викам, нема да земе. Браво, Мика. Последната закана, они отидоа, ние не. Последната закана од домакинот, значи ција, дека ќе ми ја уништеле кариерата. Не можете да ми ја уништите, затоа што ми ја не сте ја правиле. Не сте ја создале, така е. Јас ја создава. Знаеш до која година ми се закануваа? Преко Филип Рикер, у Весници. Објавуваш. Нема да имаш кариера. Па, кариера не е да станам уредник. Кариера е да бидам совестна гласот на народот. Креатор на јавно мнение. Еве го, види го Саймор Херш. Да. Види го. На 82 или 83 годишна возраст е бе. Целиот мозок му функционира. Знаење има, не знам дали си слушнал, али ја го гледав тоа. За изјавата, така. У емисија. Да. Седи и кажува човекот што се дешава во Украина, зашто Русија ќе победи, како текот на да играва. И вика, за Русија збореше углавно. За фрапирани американци, западов, како Русија има посебен
мајндсет, апарат за мислење, посебен мозок. Луѓето не изини какви се. И он вика, видете, тоа е стара цивилизација. Ама до 10 век немаше свој, значи, со усмена традиција, со све, али немаше своја азбука. Немаше пишани документи на руски јазик. И вика, дојдоа двајца монаси од Македонија, се вика Кирил и Методи, ама точно браво ги изговори, нема Цирил, не, од Македонија, направија две азбуки и така ја описменија Русија. И точно е, затоа Путин на денот на Кирил и Методи пред неколку години јавно и се заблагодари на Македонија за придонесот на Кирил дека и Методи, дека црквата, да. Така. И неслучајно Македонската академија на науки и уметности, ако ги избришеме квази академиците, добија дозвола да издадат македонска енциклопедија, што е врвно признание заради писменоста, за азбуките, заради донесувањето на христијанството во Европа, на Балканот, значи во Европа, заради промоцијата на вистинската, неполитички моделирана Христова реч, не преку Никејски собори, кај што се договараат разни елити, корумпирани, си пазарат, шо ке стават во Евангелие и не, него оригиналната мисија на Христос е промовирана во Македонија преку богомилите, а Христовата вера е донесена преку Македонија, нели Лидија и така на тоа. Првата европјанка, е, така. Кога ќе ги видиш тие наследства, следи после, нели, тоа создавањето на овај Јустинијана Прима. Првиот универзитет во Европа. Првиот универзитет у Охрид, Климент Охридски, значи пред Болонја. Кој не отишол, еве, најблиску за Скопјани, нека отидат у Нерези, да ги видат фреските. Значи, тоа сте на Ренесансата. Значи, скоро два века пред Болонја. И се ме Болонјска група, Венецијанска група, ќе ми кажуваш, абе, цивилизацијата е ова, абе. Уште не може да... Пази, не... у кој образовен систем тука да учат? Јас знам дека... Е, речка... Цакнатиот за вчера изјави официално дека неговите, неговата кирка учела во Солун. Сам си ја деградира, значи... Па добро дека учи во Солун... Држава и собствената образование кои има корени длабоки. Кажи ми ти, една, еден грчки интелектуалец, ја ке ти, ке ти честитам. Кажи ми, која грчка наука ја има? Освен сиртаки и задзики, ништо друго не знаат. Лажачи, крадачи, тоа се они. Ама и они се од Господ казнати, две партии, тие им се, и не може да мрднат, исто како и нас. Ги зезна малку Ципрас, им напред пометнија. Ципрас. Улета така младце како Апасиев тука што сега да улета. Апасиев не е тој. Да. 2 часа и 37 минути. Ако видиш, има уште 100... Да оставиме, значи, и за следната прилика нешто. Јас сакам да ги поздравам само. Само поздрав, Мирка, од поздрав на која страна? Кретеноидите, космички, на соросоидите, на психопатите и социопатите, чекајте го македонскиот народ. И ја ќе бидам со него, ќе се трудам.
додека ме држат нозе, мора да си го проведете маршот на срамот. Едно 10 пати обједено ја гледав, го гледав маршот на срамот како парадиран из Москва, со скоро 100.000 војници, генерали, офицери, и како достоинствено, елегантно. Ја не верувам дека ја можам така да издржам. Мирно ги одгледа московијани, што изгубија три поколенија од фамилии, без ниједен да плјукне, без ниједен да викне, викам, овој народ стварно од чели ке правен. Ја, да речеме, ја ке порачав францускиот метод. Гобнарици, пуни со лепешки, од свини, од кокошки, све тоа што е измет, ако се рашли човечкиот. И цревата исчистени све, и овие додека маршираат по партизанска до площад, такво запрскуење, да Версај ке изгледа, ако си бил у Версај, после толку века смрди на мочкоина. Не помага ни една дезинфекција си смрди. Толку било нечист. А, немале французи, се покривале со парфеми. Немале канализација. Не, не, со парфеми се покривале, не се бањале, смрди. Корне! И нешто го шеташ и носот со штипка го бе. Е, два пати Франција со гомнарици го затвараше Кедор, Елисеј, Елисејски пола, сите згради на влада, на председателство, не можат да мрднат. Догоре портите со куп лајна. После мијење, недели треба да поминат. После тоа доаѓа напад на ставрци. Пошто додека излезува, не работи дюбретарија, не нема ништо. Два пати се задеси во таа ситуација, само што зборам, ми смрди. Се ако гледам трети пут, ми кажам, Боже златен, ова ни со гилјотиња веќе не се решава. Не знам како е у другите дувла на вандалска Европа, ама ќе гледаме, изгледа многу интересно финале. Француски модел. Не знам, па види, ако не се смеам, треба да плачам и да си јаке во глава. Вака се ја до Сабајле, од овдека, интернетот, документите си, млоење, ке уживам, не раскажавме за фашизмот во, нацифашизмот во Англија, не раскажавме, имавме многу... Следната емисија. Па ја тука, види, ова, ако се кажеш, као турска серија, ќе идеме секој. Зашто да не? Верувај дека гледачите многу повеќе сакаат тебе да те гледаат, отколку тие турски серии. Па, и зборам, наводни политички дебатни емисии на мейнстрим медиумите. Види, тие што гостуваат таму, прво се неподготвени, ти реков, применливо знаење нема. Не знаат ни да се ориентираат во време и простор. Па е, последната емисија ќе се истепа однос... Зоран Иванов и Најчевска. Ќе се истепа. Да, Мајки и Шајки. Ти реков, вака, тоа се све плитки. Ко Полска. Со фаличен менталитет. Немаат квалитет на, како се вика, обликувани, полнокрвни луѓе, одговорни. Они се шикишаана. Они паѓаат у транс, ти реков. На Холивуд, на секој амбасадор што е од Запад, имаат страотен комплекс на пониска вредност, кои си го покриваат со тоа што ќе се доберат до партија или до некоја функција, и така се лечат. Али тоа не е лек, тоа само ќе ги натопари да ги види секој дека се глупандери, дека се... Не можеш да... Немаш со нив за што да разговараш. Ништо не разбират, ништо не читале, или ако читале, погрешно разбрале.
Едноставно нема. Ние имавме у генерација такви и им дававме вакви задачи. Ајде, иди у кино, види дали е добар или не. Или прочитај оваа книга и дојди раскажи ние. И точно знаеш дека или добра книга погрешно разбрал, или фил, ништо не разбрал. И ние од тоа си правевме, не знам, журки, мајтап си игравме, си имавме, задужене ке идеш у кино, ќе му купевме карта, да се вратиме. Пак биле корисни за нешто, Мирка, барем предизвикувале смеја и забава, сатисфакција. Точно знаеш. Овие не предизвикуваат ништо. Не, овие ништо не знаат. Каде, ја за тоа си мултанки сум играла. Знам ја у кино Бамби, дека со Владе Милчин, со тие неговите околу, тогаш го развиваше Сорос овде. Симултанки им играш, немаат што да одговорат, човече. 101 играв у амбасадата на Европска Унија. 101 модератор, синот на Атанас Вангелов, модра туфна од, како се вика таа, Оливера Трајковски, не знам што, и 100 NGO председатели. Сите финансирани, две камери начукале, ќе ме снимат за да ме, ајде да те видиме сега. Си ги намачкав на лепче, сите си затјутеа, која излегувавме надвор, ме викнаа, ме обколија да ме носат у кафич да разговараме, сватија дека нема... Ја барам касети да ми даат овие организаторите, викам, не можете да пуштите, затоа што ве намачкав на лепче. Не пуштија. Ни Европа да види, ни Македонија да види, ништо. Така е. Затоа што, која имаш аргументи, имаш знаење и разговараш со адути у рука, а ги знаеш, Македонија е мала. Сите тие водачи на невладин сектор ги знам. Од кој шупак излагаат. Сите имаат минато. И кога ќе си видиш тоа, после викаш чао. И после, не, бегаат од тебе, знаат дека, а, просерат нешто, имам со што да им вратам. Они немаат. Немаат ништо, Мирка, освен на тоа што кажат и порив да се упикаат во анус на некој политичар. Види, ако е тоа извор на здравомислечки, ментално здрав човек, ја себе не можам да се замислам ни као пантличара, ни као паразит. У нечи чмар да седам, да ми смрди и така да го поминам векот. Јас сум пантличара во газот на, не знам... Затоа тебе, Мирка, те гледаат по 100.000 гледачи, на пазар кој одиш да купуваш, те застануваат сите. Нема, јас си го сакам тие, мојот народ. Веруј ми, не ги ни познаваат кој се. Ама, за пошто да ги познаат? Пошто? Така е, Мирка. Нема шо... Но не. Мирка, ти благодарам. И ја тебе. За преубава вечер што помина, иако траеше повеќе од 2 часа и 45 минути, така, помина и брзо. Да, ќе оставиме, значи, ова што го набројевме за следната емисија. Вам, драги гледачи, ви благодарам. Некога сакам со да. Ваши членови, о, да супер. Се видиме, да размениме. Следната... Зашто морам јас само да алапачирам? Следната, да наскоро, значи, емисија ќе биде така. Браво, Мирка, за идеал. Спремите се вие за ова да ја шо реков. Готово. Ние мора темелот на Македонија да го ставиме. Апсолутно. Пошто ни е размишлен, немај пак некој земјотрес да не задеси. Точно. Едноставно... Уште еднашка, Мирка, благодарам. Ајде, де. И на вас, драги гледачи, на Слободен свет се надевам дека уживавте во тоа што нашата икона, ей, Мирка, ей, чека, го кажа вечерова. Немој да ме... Ти си барт на барт, аналитичкото новинарство. Барт, не, јас си македонка, ето, као сите вие, тоа пред се, немој да ме... Тоа пред се. Немој тоа така. Очекувајте и во наредниот период за честано вака содржајни и убави емисии со убави теми и со добри гости како Мирка Велиновска.
Не заборавајте да се предплатите на каналот, значи стиснете го копчето, знам дека на англиски пишува тама subscribe, тоа е предплата. И кој сака може да донира на копчето во облик на срце, благодарам или thanks. Да помогнете, значи, работата на нашата продукција, на нашата видеопродукција и на порталот Слободен свет. Уште еднаш ви благодарам. До следната пригода, останете ми со добро. Поздрав.